Министерството за здравство и даде рок на грчката компанија Интеркат до крајот на годината да ја заврши првата фаза од изградбата на новата зграда на клиничката болница во Штип, а изведувачот има договор и валидна банкарска гаранција. Сепак, државата треба да обезбеди 13,5 милиони евра, зашто на претходно обезбедениот кредит од Банката за развој при Советот на Европа му истекол договорот. Прашањето е во надлежност на Министерството за финансии. Со оглед дека со потпишаниот договор за кредит, кој во моментот е истечен, државата се обврзала дека ќе бидат обезбедени потребните финансии со цел завршување на објектот над оние кои се искористени како кредитни, велат од Министерството за здравство. Но од Министерството за финансии со одговор дека проектот е во надлежност на здравство. Проектот за изградба на клиничката болница во Штип се реализира преку Министерството за здравство. Затоа ве молиме сите прашања поврзани со неговата реализација на истиот, обратете се во надлежното министерство. Стои во одговорот од Министерството за финансии. Изградбата на клиничката болница стои веќе две години, па во меѓувреме мора да се инвестира во старата зграда за да се подобрат условите за престој на пациентите. Во изминатите години саниран е парниот систем, електричната инсталација, набавена е нова цистерна за нафта. Така да оние делови кои што беа витални за функционирањето на одделите во старата зграда, беа направени некои поситни интервенции, меѓутоа за некоја сериозна, да речеме, инвестиција во инфраструктурниот дел на тој, нема никаква оправданост, така да ќе продолжиме и натаму да ги минимум условите за добри за пациентите ги имаме во таа зграда, се со цел, нели, да дочекаме да влеземе во новата зграда на Клиничка болница Штип, кога и да се случи тоа. И додека објектот на новата болница стои во место, а се инвестираат пари во санација на стариот, Интеркат се суди со некогашниот подизведувач Штипски бетон за долг од над 2 милиони евра. Ново рочиште од судскиот процес требаше да се одржи денес, но поради болест на еден од адвокатите, истото е одложено.